Израелската армија ноќески предпладнево изврши над 200 воздушни напади врз појасот Газа. На удар беа населбите Римал и Кан Јунис, при што уништени се цели квартови. Не беше поштеден ниту центарот на Газа Сити, каде на удар беа зградата на Палестинскиот парламент и цивилните министерства, кои израелците ги прогласија за легитимни цели. Првата фаза од израелската операција Железен меч, која се однесуваше на чистење на теренот од милитанти, евакуација на население и воздушни напади е при крај, се најавува втора, која ќе опфаќа голема копнена офанзива врз појасот Газа за прв пат по 2014 година, за што според медиумите се мобилизирани околу 300.000 резервисти, а 35 батальони се распоредуваат на границата. Израелските власти апелираат до населението да остане во своите домови со залихи за 72 часа. העם מאוחד, ועכשיו ההנהגה צריכה להתאחד. אני קורא למנהיגי האופוזיציה להקים מיד ממשלת חירום לאומית ללא תנאים מוקדמים, כפי שהוקמה עם מנחם בגין ערב מלחמת ששת הימים. אזרחי ישראל היקרים, התחלנו, ואני מדגיש, רק התחלנו. Лакот ба Хамас. Во меѓувреме се јави и високиот функционер и член на раководството на Хамас во екзил Али Бараке, кој нагласи дека само мал број на високо рангирани команданти во Газа знаеле за големиот упад во Израел. Тој порача дека палестинските сојузници како Иран и Либански Хезболах ќе се приклучат во борбите, доколку Газа биде подложена на војна за уништување. Кул хулафана жахзин иддахалу, ида кан фи харб ибада ли Гази. لن يبقوا مكتوفي الأيدي ولتعلم حكومة إسرائيل أنها ستفتح باب جهنم عليها إذا حاولت أن تدمر غزة أو أن تستخدم أسلحة يعني غير تقليدية في دمار غزة طبعا أسلحة أمريكية. 4 дена по изненадувачкиот напад врз Израел се огласи иранскиот врховен водач Ајатолахот Али Хамнеи. Во говорот во Техеран тој негира иранска вмешаност во операциите на борците на Хамас, а за најновите случувања на Блискиот исток ги обвини израелските власти. Палестинскиот амбасадор во Русија пак најави дека во тек се подготовки за посета на палестинскиот претседател Махмуд Абас на Москва, без притоа да каже кога ќе биде реализирана истата. Во досегашните борби загинаа над 900 луѓе во Израел и повеќе од 680 луѓе во Газа, информации што се потврдени од двете страни. Стотици лица се водат како исчезнати, додека илјадници се повредени. Расте и бројот на странски државјани кои загинаа во масовните напади на Хамас врз Израел. Досега се убиени 18 лица од Израел, 11 американци, 10 непалци, 7 аргентинци, по еден французин и германец. Израел во неделата официјално и прогласи војна на милитантната група Хамас и види одговор кој ќе се памети во наредните 50 години.